Линеарно покачување на пензиите од 5000 денари. Минимална пензија 20000 денари, нова методологија за пресметување на пензиите. Ова се новите барања на пензионерите откако на место најавените 6 добија плюс 5,3%. Понизата протести кои изминативе месеци ги организираа пензионерите широм државата, тие не одстапуваат од своите барања. Ке продолжиме со протести и ке бараме и понатаму линеарно зголемување. Но сега, на состанокот во Неготино, бевте известени дека веќе не е 3.500, туку е 5.000. А зошто? Затоа што инфлацијата си го зема својот данок. Цените, ниските цени, дисконт цени од 5 денари, од 8 денари, нема да ја сменат нашата социјална положба. Штипските пензионери најавија голем протест на 11. октомври, а денеска упатија и прашање до министерката Тренчевска. Ако направиме споредба 5,3 со вашите 78 за линеарно, ќе се наруши стабилноста на фондот, а вашето покачување од 78 проценти не се нарушува стабилноста на буџетот. Госпога Тренчевска, дали македонското раководство не се чувствува засрамено пред толпата најстари граѓани на оваа земја? По повеќе од месец дена откако се на улица, револтот кај пензионерите не стивнува. Тие најавуваат радикализирање на протестите, повторувајќи ги барањата за помирен живот и достоинствени пензии. И додека пензионерите најавуваат нов голем масовен протест во Скопје, Министерката за труд и социјална политика вчера истакна дека нема да има линеарно зголемување на пензиите, затоа што, како што рече, мора да се води сметка за стабилноста на пензискиот систем. Инаку, оваа недела се очекува да биде готов извештајот на работната група за пензиите.